Едни од поважните собитија што се случи во Македонија во 20. век, секако е големата грчка колонизација, што се одвиваше во егејскиот дел на Македонија во периодот меѓу двете светски војни. Со Букурештскиот мировен договор од 1913-та, Грција анектира 34.356 километри или 51 процент од македонската територија. Во тоа време, поголем дел од населението што живее во егејскиот дел на Македонија нема грчко потекло. Таму живеат пред Балканските војни нешто повеќе од 1 милион жители. Над една третина до една половина од населението го сочинуваат македонците. Останатите се Турци, Албанци, Власи, Евреи, особено сконцентрирани во градот Солун. Грчкото население не претставувало повеќе од 20 проценти. Нашето село беа чисто Македонци, се бореа за, уште од старите, од Илинденско востание. Немаше ни Грци, ни Бугари, ни Срби, чисто македонски. По Букурештскиот мировен договор, грчката држава се стремела да создаде една држава со една нација и еден јазик. За постигнување на оваа цел, Грција водела двојна политика. Од една страна се фокусирала на протерување на инородното или негрчко население, а од друга страна водела политика на колонизација на грчко и прогрчко настроеното христијанско население. Колонизацијата не е непознато средство на владетелите, уште од антиката па до денес, со цел да се пацифизира одреден простор, во него да се насели население кое што ќе биде лојално на власта. Етничкото чистење на македонскиот народ и другите негрчки народи почнува со Балканските војни од 1912 до 1913 година. Во Првата Балканска војна, грчкиот воен поход добива антитурски и антимуслимански карактер. Турските села биле изгорени, населението тероризирано или убивано, а голем број Турци заминувале за Турција. Тенденцијата била јасна, да се намали процентот на негрчкото население или оние што не го говорат грчкиот јазик или пак немаат грчка национална свест, со цел да се зацврсне грчката власт во тие така наречени нови територии. Сѐ што било македонско масовно и свирепо се уривало и уништувало. Во Костурската околија, Грците го принудувале македонското население да се декларира за грчко, да се откаже од екзархијата и да го признае покровителството на грчката патријаршија. Грчката војска повеќе гледаше да го протера македонското население од македонските простори. Тој напад на грчките војски спрема север земаше елементи на етнички геноцид. Во периодот на Балканските војни, грчките власти запалиле 160 населени места, го разурнале Кукуш, а македонскиот народ, принуден да го напушти своето родно огниште, барал спас во Бугарија. Многу мајки, бегајќи од злосторствата на грчката војска, беа принудени по некое дете да го остават, за да можат да ги спасат и другите деца. Притисокот беше толку голем, што дури и мајчинското чувство се колебеше пред зверствата на грчката војска. Дури има некои процени дека до 1919 година околу 90.000 Македонци веќе биле иселени од егејскиот дел на Македонија во тогашното царство Бугарија. Етничкото чистење продолжило и по Првата светска војна. На 27 ноември 1919, врз основа на членот 56 од Нејскиот мировен договор, меѓу Грција и Бугарија била потпишана конвенција за доброволно иселување на население што живее во двете држави. Тој договор и неговите клаузули предвидувале дека од територијата на Егејска Македонија под грчка власт во Бугарија треба да се иселат поголем број на Македонци, кои што грчката држава ги окарактеризирала дека се Бугари по националност. Додека од територијата на Бугарија во Грција требало да се исели целото патријаршиско население, кое што најмногу се декларирало дека е грчко по националност. Ово доброволно така наречено иселување во суштина грчката држава го претвори во присилно иселување. Се вршеше еден страшен терор врз македонското население. Прогонетите Македонци зад себе ги оставиле своите домови, имоти и татковинска љубов, за да им отстапат место на новите колонизатори, Грци и Негрци. Во една од клаузулите на Нејскиот мировен договор стоело дека Македонците кои што заминувале во Бугарија никогаш веќе немале право да побараат грчко државјанство и да ги побараат своите имоти. Што значи дека се работи за еден добро осмислен план за денационализација на егејскиот дел на Македонија во неколку етапи. Ова всушност претставувала првата фаза. Политиката на етничко чистење продолжила и по грчко-турската војна од 1920 до 1922 година. Грција, покрај ширењето кон север, имаше интерес да се прошири територијално кон исток на сметка на турската држава. Преку Смирна влегува длабоко во турска територија и стигна близу до Анкара. Тука грчките војски се запрени и тука има една крвава битка, битката во Сакарија, каде Турците успеа да ги поразат Грците и Грција беше принудена да застани на столот на мировните преговори што се воде во Лозан. Со Лозанскиот мировен договор, потпишан меѓу Грција и Турција во 1923 година, била договорена размена на население меѓу двете држави. Имено, сето христијанско население од Турција било принудено да ја напушти таа држава и да се пресели во Грција, додека во спротивен правец заминале сите муслимани од Грција, вклучувајќи ги и Македонците со муслиманска вероисповед од егејскиот дел на Македонија. Во Егејска Македонија дојдоа речиси 1 милион и 200 илјади Грци и негрчко христијанско население. А од Егејска Македонија беа протерани 350 илјади муслимани, меѓу кои главно мнозинство беа Турци, скоро 305 илјади Турци и 40 илјади македонски махомедани или македонски муслимани. Со Лозанскиот мировен договор, Грција ја изврши втората принудна миграција на македонскиот народ, но и на други народи. Конечната бројка на протерани Македонци по сила на Нејскиот и Лозанскиот мировен договор изнесува 127 374 лица, или 34,39% од целокупното македонско население кое живеело во Егејска Македонија. И Грците за прв пат во историјата ќе станат апсолутно мнозинство во тој дел од Грција, а грчкиот јазик ќе стане доминантен јазик во комуникацијата. Селото нашо броеше прво, пред да почнат војните, околу 1230 души. И после се намали на 700. Од војните, знаеш, избега во Бугарија, во Америка. Покрај македонското, на силен притисок за иселување било изложено и влашкото и еврејското население. Македонските Власи биле принудени да емигрираат во Романија и биле колонизирани во Јужна Добруџа, бугарска територија анектирана од Романија по Втората Балканска војна. Евреите, освен што биле омаловажувани и за разни, главно измислени причини, малтретирани, тие биле изложени и на високи парични казни, а неретко нивните домови или дуќани биле кршени или спалувани. Тие заминувале за Италија, Швајцарија или Франција. Паралелно со процесите на протерување на инородното грчко население, грчката држава спроведуваше политика на колонизација. За ваквата политика, грчката држава применувала два метода. Внатрешна колонизација, реализирана со население дојдено од Стара Грција, Стерија Елада, Пелопонес, Епир, Крит и Егејските острови, и надворешна колонизација, реализирана со колонизирање на различно грчко и негрчко христијанско население, дојдено од ширум светот, Европа, Мала Азија, САД, Африка и Океанија. Во неколку етапи, од 1923 до 1928 година, се случиле тектонски демографски промени на егејскиот дел на Македонија. Врз основа на внатрешната и надворешната грчка колонизација, во Јужна Македонија биле колонизирани 618 199 лица, население различно по своето потекло, јазик и културни традиции. Таа колонизација се одвиваше по форма на земјоделска колонизација и по форма на градска колонизација. Мнозинството од бегалците што дојде во Егејска Македонија главно беа колонизирани по селата на Егејска Македонија. Грчката држава ќе создаде и еден комесаријат за колонизација на дојденците, односно на бегалците, кој што на овие доселеници ќе им даде куќи, земјиште и ќе донесе специјалисти за земјоделските култури за да ги едуцираат дојденците како подобро да обработуваат земјата и да се приспособат во новите места на живеење. Доста голем процент прифати да живее со македонците и има еден хармоничен живот, иако грчката држава од почеток им кажа на тие луѓе, новодојденците, дека таму живее еден барбарски народ, славофони, што не знаат што се, но поголемиот дел од дојденците виде дека не е така работата и дека може многу хармонично да живее на тој начин. Грчката власт виде дека плановите не се остваруваат како што таа сакаше, дојденците не ги спроведуваат тие асимилирачки мерки што требаше да ги спроведат и почнаа некои нови, многу поригорозни мерки. Во егејскиот дел на Македонија биле населени околу 50.000 Грци од териториите кои влегле во составот на Грција пред Балканските војни. Луѓето што ги извршува функциите како градоначалник, како претседател на село, како директори и останати функционери, беа донесени од Стара Грција, така наречена Стара Грција. Селската колонизација главно се одвивала на сметка на македонскиот селанец. Почнаа да ги земат имотите на македонците, кои што беа веќе истерани, но почнаа да влегуваат и во имотите на македонците што беа останати во нивните домови, во нивните територии. Македонците ги крие имотите и не кажува оти има емигрирано Македонци од тука во Бугарија. Имаше и физички судири меѓу Маџирите и Македонците за земјата. Македонците не сакаа да си ја дадат сопствена родна земја. Превземат некои мерки како тепање, како убивање, како заплашување, тероризирање на македонското население за тоа да се покори на нивните барања. Тие ја добивале плодната земја, но не сакале да ја обработуваат и таа иста земја, која што некогаш им припаѓала на домородните Македонци, им ја давале под наем, а самите колонисти заминувале во големите грчки центри. Градската колонизација земала помал замав. Статистиката вели дека во градовите биле колонизирани 41.300 семејства или 153.000 лица. Така и Солун си го изгуби својот белег, зашто таму покрај македонското население, таму живееше и голем број еврејско население во Солун, речиси 80.000 Евреи. Во оваа размена на населението на просторот на Егејска Македонија, особено во градовите, во Солун и така натаму, биле населени православни жители од Мала Азија, така наречени караманлии, кои што биле туркофони, кои воопшто не го разбирале грчкиот јазик. Па дури митрополитите, на пример, митрополитот во Солун бил принуден да дозволи Евангелието да се чита на турски, да се преведе и се чита на турски јазик, бидејќи тие луѓе не го разбирале локалниот грчки дијалект кој што се зборувал. Со тоа настанале и определени културолошки промени, освен етнички, демографски и културолошки промени на самиот простор. Промената на етничкиот состав на населението придонела да се смени и етнојазичниот статус на македонскиот народ и на грчкото малцинство, што своевремено живеело во Егејска Македонија. Со големата грчко-христијанска колонизација, македонскиот народ го изгубил својот етноисториски статус. Од најмногуброен народ, Македонците добија статус на малцинство. Кога македонското население стана малцинско население, македонскиот јазик веќе го изгуби статусот најупотребуван јазик, да речеме така, langue usuelle, и се претвори во јазик на малцинство или семеен јазик. Го зборуваа само во рамките на семејството, зашто јавно беше прогонуван. Сите мешани бракови меѓу Грци и Караманли, Грци и Кавкасци, Караманли и Кавкасци, Караманли и Ерменци, врз основа на грчкиот народен јазик, димотики, биле во корист на грчкиот етнос. Во 1925 година, во една печатница во Атина, печатницата Сакелариу, беше печатен првиот абецедар, македонски буквар, за да се подели на сите школи во македонските села во Северна Грција со цел македончињата да почнат да го учат нивниот мајчин јазик. Тогашниот министер за надворешни работи на Грција ги зеде двата примерока, ги однесе 1926 година во тогашниот состанок на Лига на народите и докажа дека, еве, господа, ние се грижиме за нашите малцинства и испечативме таков вид на буквар за да го учат нивниот мајчин јазик. После неколку месеци, многу големи спротивставувања настанаа во Грција од страна на грчките националисти, дека не е можно да им дадеме да учат на нивни мајчин јазик, бидејќи тоа не е јазик, тој не е народ, затоа мора да продолжат да го учат само грчкиот јазик. Поради тоа, на јавен собир беа изгорени сите тие повеќе илјади абецедари, така никогаш не се поделија во македонските школиња. И турскиот, и ерменскиот, и рускиот биле јазици кои се истиснуваат за сметка на грчкиот, кој, иако наметнат, живеел статус на мајчин, односно примарен јазик. Истовремено, грчкиот јазик си го сменува и тој својот статус. Од семеен јазик стана јазик на мнозинство, покрај карактерот на официјален јазик, и сега тој јазик беа принудени сите други малцинства да го учат и да го освојуваат тој јазик. На грчкиот јазик било инсистирано и во еднородни семејства во кои нема Грци, туку само Караманлии, Ерменци или Власи. Во Егејска Македонија завршува македонскиот и почнува нов гркомаџарски период, а политичките граници и грчките етнички граници сосема се совпаднале. Грците стигнаа до Гевгелија, што никош во историјата грчко население таму не постоеше. И со тоа и самите грчки политичари признаа дека тој простор е конечно хеленизиран, елинизиран, нели? Иако тврдеа дека Македонија е нивна историски, тие откако населија свое население за кое што сметаа дека ќе биде лојално, признаа дека тој простор е елинизиран. Големата грчко-христијанска колонизација директно се одразила врз грчката економија. Пропорционално на масовната селска колонизација, зголемена била обработливата површина, што во перспектива поттикнало раст на земјоделското производство. Во индустријата почнале да се развиваат неколку гранки, но највисоко се развила тутунската индустрија во Серес, Драма и Кавала. Почнало да се развива и килимарството, грнчарството и трговијата, со што Солунското пристаниште особено заживеало. На политичката сцена особено силно било влијанието на Либералната партија, на чело со Елефтерос Венизелос, наречен татко на бегалците. Најчестата употреба етничка што македонците ја користат за бегалците, ги вика со едно заедничко име, маџири, тоа што значи странци, туѓинци, дојденици. Од друга страна, маџирското население, значи колонистите, македонското население главно најповеќе го употребува терминот ендопи, значи домородци, тукашно население. Со текот на времето, колонизираните Грци и Негрци од бегалци ќе се идентификуваат како Елиномакедонес или Гркомакедонци, за на крај да се идентификуваат како Македонес или Македонци. И Комунистичката партија на Грција, по големите етнички промени, почнала сѐ почесто да го користи етнонимот Славјано-Македонци. Мораше тие нови територии, тоа ново население да се хомогенизира, да се направи грчко население, што се однесува до јазикот, до имињата, до топонимите, до начинот на функционирање, до традициите, до адетите и сите останати сегменти на живеењето. Со законот од 1926 година почнала интензивна деноминација на македонските населени места, со што сите имиња на реки, планини, села и градови добиле грчки топонимски карактер. До најмало село, до најмала рекичка му било променето неговото македонско име и било заменето со грчко име. Полно села се обидоа да ги преведат на грчки јазик согласно значењето на македонскиот збор. Само на еден мал процент не ги сменија, бидејќи со додавање на некој грчки слог на крајот, имињата почнаа да личат малце на грчки. Пример, селото Буф, Леринско, го направија Буфи, така личеше некако на грчко име. Но и тие села од почетокот на 50-те години одлучија и тие да ги сменат, за да нема никакво поврзување со старото име, и така од Буфи стана Акритас, значи едно сосема грчко име. Воден стана Едеса, Лерин стана Флорина. Македонското име на Костур се смени со грчко име Касторија. Солун го доби името Тесалоники и многу, многу други топоними. По големите етнички промени, грчката држава ја засилила политиката на денационализација и асимилација на македонскиот народ. Целокупната државна надградба, просвета, државна администрација, црква, војска, биле ставени во служба на оваа политика. Грчкото училиште било местото каде Македонците за прв пат се сретнувале со грчкиот јазик, а за побрзо изучување на истиот, редовно се предавале 2 часа грчки јазик и грчка историја, а сите други предмети се учеле низ песни и играње. Просветата се одвиваше во тој период ненормално. Се учеа песни и игра, но да се слуша колку почесто грчкиот збор, за да се совлада грчкиот јазик. Секое дете задолжително требало да знае грчки јазик и историја и да се гордее дека е Грк, да знае за славните битки на нивните предци во Маратон, Термопилите, за јуначката и славна борба на андартите, така наречени Македономахи, на чело со Павлос Мелас и Германос Каравангелис. Му дојде многу тешко на мајка ми, на татко ми, кога си дојдов дома јас. Кога пеев грчки геројски песни, тие ми рекоа, му закачи нож. Ама не ми кажуваа зашто. И зе доста време пред да ми кажат, оти ние не сме Грци. И тие песни што ги пеав јас против нас. Еден ден беме во скујлата и дасло беше надро од румот, што кажеме, излезено и неколку деца фатиме да пееме македонски песни на чупината, you know. И кога дојде даскало опет о румо, едно чупе старно, веле така и така, Џорџ и ови пеа македонски, му веле на нас, на дечината. И даскало веле, кој пееше македонски, ти му кажи, тој, јас за пееше македонски, даскало, зашто пееше македонски, ама веле, че спиеш. И фаде да ме бие. И на школото кога ќе одев, ќе ме пушеше учителот, ој да ми сечеш две прачки, една подебела, една помала. Кога ќе дојдев натре во школото, 10 ќе манеше на едната рака, 10 на другата. Од друга страна пак, учениците и младото грчко население, без разлика на неговото потекло, морале да знаат за злосторничката активност на комитаџиите, на чело со Лазо Поптрајков, Пандо Кљашев, Васил Чакаларов, Митре Панџаров и други. Почнаа мерки да се забранува воопшто да се користи македонскиот јазик во било каков облик, во било каква средина, од домовите до пазарот, до полето. Дури и ако некој прозбори македонски на некој животно, на волот кај што ора или на кучето за да го викне да дојде до него, големи беа казните и со тепање, со затворање, а исто така имавме и многу голем број случаеви каде што физички беше сечен јазикот на Македонци, претежно на мајките Македонки, за да не може да го пренесат јазикот на новите поколенија, значи на нивните деца. Најсуровиот напад врз македонскиот народен јазик го реализирал диктаторот Јоанис Метаксас во 1936 година. Βίαιος εξελληνισμός που έγινε στη διάρκεια της μεταξικής δικτατορίας. Αυτό σημαίνει, τότε απαγορεύεται η δημόσια χρήση αυτού του ιδιώματος. Тој ја забранил употребата на македонскиот народен јазик не само во секојдневниот живот во селото, во обичната комуникација, на пазарите, свадбените или погребните ритуали, туку и во рамките на семејството. Секој што ќе продолжи да зборува на македонски јазик беше уапсен, беше однесен на судот и беше казнет парично или и со затвор, во меѓувреме и со тепање, со заплашување, со тероризирање. Губење на мустаки, триење на јазикот со лута пиперка, плукање во уста, пиење рицинус. Ако не сте живееле под грчка диктатура, не знаете ништо. Оние што велат СС Германци, тоа ништо не е. Овие се луѓе што, јас се чудев, си вела, овие луѓе све ни зедоа, не истераа, све беше наше, сега си вели него, и уште ние сме криви? Όντως γνωρίζουμε ότι στην περίοδο του Μεταξά υπήρξαν διώξεις ανθρώπων που μιλούσαν αυτά τα ιδιώματα, διότι τότε ταυτίστηκε στην αντίληψη του Έλληνα ότι η Βουλγαρία ήταν ο κίνδυνος. Έχει αναθεωρητική πολιτική στα Βαλκάνια. κατά κάποιο τρόπο. Δεν διεκδικεί μόνο τη Σερβική Μακεδονία, αλλά διεκδικεί και τη Δυτική Θράκη και την Ανατολική Μακεδονία. Και όντως έπρεπε οι κάτοικοι να διαμορφώσουν έτσι μία, είναι στα πλαίσια του λεγόμενου εξελληνισμού. Αυτό δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε. Грците не викаа палеогори, Булгари. Ја памтам на час, кога ќе одевме у школа, прво што беше ко химна, ќе ја кажеа химната грчка и ќе рече: „Кој е најголем душман на Грција и Булгарија?“ Истовремено, секој Македонец, без разлика на неговата возраст, бил принудуван да ги посетува таканаречените грчки вечерни училишта и задолжително да го изучува грчкиот јазик. Οι κάτοικοι είχαν εξαναγκαστεί να βάψουν τα σπίτια σε γαλάζιο και σε άσπρο για να φαίνεται η ελληνική σημαία. Дојде од Лерин, големиот, Цаксира се викаше, како денес го памтам, се качи на црквата на високо место и собра цело село и вели: „Вој језик треба да се пикне од земјата.“ Имаше таква група луѓе Грци, кои беа дојдени Грци, не од нашите Македонци, кои одеа навечер под пенџерињата и прислушкуваа на кој јазик се говори дома. Вратите, клученците му клававме книга, да не се слуша гласо. На пенџерите клававме хебина, да светлото да не бие, да не се слуша нашиот јазик што си зборуваме со мајката и таткото или пријатели, гости кои ни гредеа. Забрането беше дури и плачењето на мртвите во гробиштата да се изведува на македонски јазик. Мораше да биде на еден странски јазик за населението што воопшто не го познават. Да не тупни тапан, вели, али гајда да засвири, вели, али шупелка да засвири, вели. Оти целите ќе ојте, вели, под затвор. Заради кршење на забраната за користење на македонскиот народен јазик, речиси 4500 Македонци биле осудени и пратени на грчките острови. Татко ми, дедо ми, мајка ми, баба ми, сите тие ги тепаа немилосрдно. Немилосрдно ги тепаа луѓето. Да ги вреѓаат, да ги понижуваат. Ако Македонците се многу непожелни во периодот меѓу двете светски војни, тие стануваат особено пожелни во почетокот на Втората светска војна, односно италијанскиот напад врз Грција, бидејќи при отварањето на тој италијанско-грчки фронт, Македонците се испратени во првите борбени редови да ја бранат државата која што никогаш не сакала да ги признае како Македонци. Од вкупно 300.000 мобилизирани војници кои биле испратени на фронтот со Италија, 80.000 биле Македонци. Во војната со Италија имало околу 12.000 жртви, од кои една третина биле од Егејска Македонија и Западна Тракија, односно етнички Македонци. Грците настојаваја како и како да македонскиот народ го истребат од таму, на секој начин, да не постои, али не успеа. На заселената политика на денационализација и асимилација, македонскиот народ го засилувал отпорот, кој добивал пасивни и активни форми. Најзначајната улога во отпорот ја одиграло македонското семејство. Со ова, постојано се подгревало чувството на почит и љубов кон мајчиниот збор. Кога во рамките на семејството се создаваше и историска свест кај македонското население, немаше семејство во Егејска Македонија да не пренесе на своите деца за легендарните војводи, на пример, за Чакаларов, Пандо Кљашев, Гоце Делчев и за други војводи, се пее песни. Колку Македонците настојувале да ја зачуваат својата традиција, толку Грците, преку различни методи, се обидувале истата да ја разрушат или збришат. И кога се празнуваше Илинден, селаните излегуваа и на местата каде загинаа војводи или комити ги одбележуваа со обични камиња, зашто грчката држава не дозволуваше да се дига споменици. Истовремено, во периодот меѓу двете светски војни, во семејството се чувал физичкиот и етничкиот интегритет. Речиси сите склучени бракови биле меѓу Македонци. Многу ретки биле мешаните бракови меѓу Македонци и Грци или меѓу Македонци и Маџири, односно туркофони, кавказци и слично. Тој пасивен отпор веќе почна да добива политички организиран отпор. Дури во 30-тите години на минатиот век, една илегална левичарска организација ВМРО Обединета, која што ја распространила својата мрежа и во егејскиот дел на Македонија, им дала отворена поддршка на македонците во борбата за зачувување на нивните имоти и против одземањето на нивното земјиште, што значи се спротивставила на грчката државна колонистичка политика. Оваа организација немаше толку голем успех, зашто немаше поддршка од страна на КПГ, што беше должна да ги помогне и нивната политичка активност да ја поддржи со сите сили. Οι Έλληνες κομμουνιστές από τη δεκαετία του 20 κλήθηκαν να αποδεχτούν μια απόφαση της Κομμουνιστικής Διεθνούς που αφορούσε την περίπτωση του μακεδονικού έθνους, όπως είχε ονομαστεί, ή μειονότητας, όπως λεγόταν στην Ελλάδα. Значи, во тој период Комунистичка партија на Грција ги признава Македонците како Македонци, преку нејзиниот политички орган, значи весникот Ризоспастис, прави големи репортажи каде што ги пренесува сите состојби, лоши состојби што ги живее македонскиот народ. Поради таа причина почнаа Македонците масовно да се приклучуваат на таа партија, да се запишуваат како членови на Комунистичката партија и скоро на сите македонски села да се создава јадро од видни Македонци на секое село, јадро на Комунистичката партија за понатамошно организирање на селото и на населението. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, όπως κάθε κομμουνιστικό κόμμα την εποχή εκείνη, είναι μέρος ενός μεγάλου συστήματος, ενός διεθνούς παγκόσμιου συστήματος με κέντρο τη Μόσχα. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία για να καταλαβαίνουμε πώς σκέφτονται και πώς παίρνουν τις αποφάσεις οι κομμουνιστές, είτε είναι Φινλανδοί, είτε Κινέζοι, είτε Έλληνες, είτε Μακεδόνες, είτε οτιδήποτε. КПГ одела до таму што дури барала да се формира посебна независна македонска држава, која што би влегла во рамките на една балканска федерација, и северниот дел од грчката државна територија, односно Егејска Македонија, да се присоедини кон таа држава. При крајот на Втората светска војна и грчката комунистичка партија постепено капитулира во однос на грчките граѓански партии со едни договори што ги сторија во Либан, Казерта и Варкиза. Со тоа се отвори патот на грчката десница. Грчката десница ја презеде власта на чело со Папандреу и со помош на англиската војска и почна еден период што Македонците ги потсетуваше на тешката положба што тие ја чувствуваа во периодот на Втората балканска војна. Во таа политика за негација на македонскиот идентитет, особено голема улога имаат и весниците. Јас би истакнал, еве, да речеме, едно издание на весникот Елефтерос од 1946 година, каде што многу јасно е дефинирана таа политика на грчката држава во една реченица, каде што пишува дека славомакедонците мора да бидат протерани од рамките на Грција за грчката држава да има многу попросперитетна и поубава иднина. Во 1945 година, со помош на Комунистичката партија на Југославија и Комунистичката партија на Македонија, се формира Народно-ослободителен фронт, кој почнал да организира вооружени чети на територијата на Егејска Македонија. Македонскиот народ не само што учествувал во граѓанската војна во Грција од 1946 до 1949 година, туку бил и главниот носител на таа војна. Ако го кажам податокот дека од вкупно 40 до 45 илјади борци на Демократската армија на Грција, една третина биле Македонци, јасно ќе стане дека навистина Македонците ја поддржувале Демократската армија на Грција, но од друга страна барале таа да се заложи македонското прашање правилно да се постапи. На 10 август 1947 година, со статутарниот акт број 5, главниот штаб на ДАК на малцинствата во Грција им ги признава националните права. Во училиштата се дозволува учење на мајчин јазик. Во ослободените места од егејскиот дел на Македонија, 46-та, 47-ма година, сепак Демократската армија на Грција и новоформираната привремена демократска влада на Грција, која што е опозит на десничарската влада, дозволила барем за една година да се формираат македонски училишта, во кои што се описмениле некаде околу 10.000 македонски деца на македонски народен јазик. Се изучувале и предмети како македонски јазик, македонска историја, македонска географија. Се добило привремено впечаток дека таа привремена демократска влада на Грција конечно ќе ги испочитува правата на македонците. Најпрво, Британците ќе се истоварат во Солун за да спречат заедничко дејствување на партизанските единици од Вардарскиот и Егејскиот дел на Македонија, и токму заради ова Британците и Американците ќе испратат авиони, ќе испратат своји пилоти и ќе ги користат сите средства за уништување на комунистичките борци и членовите на Комунистичката партија на Грција. Во прв ред тука се Македонците, меѓу другото се употребувани напалм бомби, каде што Македонците, односно партизаните, се горени живи. Речиси 20.000 Македонци загинале во борбите во Грамос, Вичо и на други места, а 60.000 Македонци и Грци, меѓу кои 28.000 деца, биле принудени да емигрираат во источноевропските земји. Многу села биле разурнати и напуштени, а бројно население е убиено во масакрите во селата Загоричани и Бмбоки, Костурско. Και η συμμετοχή του μέσα στην περίοδο 46-49, μέσα στις γραμμές του Δημοκρατικού Στρατού, ενίσχυσε αυτή την καχυποψία των αθηναϊκών, των κεντρικών ελίτ έναντι του πληθυσμού αυτού. Απολύτως επιδιώξεις εθνοτικής εκκαθάρισης, ήταν μια χρυσή ευκαιρία. На местото на протераното македонско население, грчката држава колонизирала влашко, прогрчки настроено население. Завршувањето на граѓанската војна во Грција резултира со така наречениот трет бран на иселување на Македонци од Егејскиот дел на Македонија. Зборуваме за бројка околу 60.000 Македонци кои што се иселени. Од овие 60.000 Македонци кои што се протерани, 28.000 се така наречените или познатите деца бегалци кои што ги напуштаат домовите и заминуваат во источноевропските земји, за да никогаш повеќе не се вратат во своите домови во Егејскиот дел на Македонија. Доказ за таквата катастрофална состојба е првиот извршен попис по граѓанската војна во Грција, по што било установено дека само во Егејскиот дел на Македонија неколку десетици места ги снемало, веќе не постоеле. Тоа се однесува пред се на села кои што биле населени со Македонци по националност. Такви примери имате многу низ македонските села во Костурско, во Леринско, во Воденско. По новата миграција, уште повеќе се зацврстил малцинскиот карактер на македонскиот народ. Тоа сериозно влијаело и врз јазичниот статус на македонскиот народен јазик. Ако во периодот од 1913 до 1950 година македонскиот народен јазик за македонското население имал статус на мајчин или примарен јазик, по 1950 година постепено ќе почнува таквиот статус да се губи. Грчката држава вршеше таков притисок што емисари на грчката држава, офицери, свештени лица, патува по македонските села, го тераше македонското население да се собира на сред село и да дава заклетви дека од денес се колнат оти нема да зборуват на својот народен македонски јазик и оти ќе зборуват само на светиот јазик на Исус Христос, и тоа грчкиот јазик. Грчкиот јазик Македонците го изучувале од најрана возраст и со тоа овој јазик почнал да се присвојува како мајчин, природно да се изговара и да се чувствува. Македонците одбива меѓу двете светски војни да создават мешовити бракови со Грците, да си го зачуват народот и расата. По граѓанската војна во Грција, веќе тој народен, таа народна солидарност се скрши. И веќе грчкиот јазик почна масовно да влегува по македонските села. Со влегувањето на грчкиот јазик во рамките на македонското семејство, почнал процесот на дефинитивно асимилирање на македонското население од Егејска Македонија и негово постепено, но сигурно претопување со грчката нација. Македонците кои што останаа во Егејскиот дел на Македонија се обидуваа политички да се организираат, но нормално тоа грчките закони не им го дозволуваа. Сакам да кажам дека идејата за создавање на првата политичка партија на Македонците во Егејска Македонија, Виножито, не е случајна, но сите грчки закони биле рестриктивни во тој поглед и воопшто човековите права на Македонците во Егејска Македонија биле сведени на едно најниско можно ниво. Со ниту еден закон, со ниту еден акт грчката држава не признавала постоење на македонски етнос, односно на македонска националност. По грчката граѓанска војна, преостанатите 150.000 Македонци повторно биле изложени на политика на денационализација и асимилација. Со цел да се разбие етничката компактност во Костурско, Леринско и Воденско, во 1953 година грчката држава го донела Законот за колонизација на пограничниот појас. Истата година бил донесен закон со кој од грчко државјанство биле лишени учесниците на таканаречената бандитска војна. На истите им се конфискувал имотот. Грчката држава донела неколку закони кои што требало да го спречат евентуалното враќање на Македонците учесници во граѓанската војна во Грција назад во Грција. Од таа гледна точка, законите кои што ги носела воглавном содржале членови според кои што им се дозволувало враќање само на оние учесници во граѓанската војна во Грција кои што биле Грци по род. Колку и да е дискриминирачки овој член од грчките закони, сепак таа де факто и де јуре признавала дека имало и други луѓе по националност, односно Македонци. Ваквите закони се носеле не само да се спречи репатриацијата на Македонците, туку и да се спречи евентуалното нивно побарување за враќање на нивните имоти. Тоа би било воглавном второ прашање кое што требало да следи ако грчката држава го дозволила враќањето на Македонците во Грција. И тоа беше доволна бариера Македонците воопшто и да не помислуваат да се враќат се таму некаде до доцните 80-ти години на 20-тиот век. По 1990 година во Грција се забележуваат промени во однос на малцинската политика. По македонските села слободно се зборува на мајчиниот јазик, се формираат музички групи кои го негуваат локалниот фолклор. Македонскиот народ формира политички организации, како што е организацијата Виножито, а се печатат и списанија на македонски јазик Моглена, Зора и Нова Зора. Во Солун биле печатени Абецедар, современ грчко-македонски речник, а во Срботско се осветила и првата македонска црква Свети Злата Мегленска, каде се одржала и првата богослужба на македонски јазик по 1913 година.